Господине градоначалник, се сеќавам пред една година во вашиот кабинет се собравме поранешните кошаркари, гимнастичари и ние евоциравме спомени за спортската сала, што било, како било. Јавноста многу им е познато што значи Соколана за Кумановци. Вие од тој состанок, на тој состанок упативте една порака дека, слушајќи ве вас, поранешни спортисти од Куманово, ви ветувам дека ќе направам се за да може да го вратам сјајот на Соколана и на спортските терени во Соколана, како што некогаш било. Јас во името и од името на сите кошаркари, потпишани тука на оваа кошаркашка топка, можам само да ви се заблагодарам на се она што го направивте, со какви напори сте се сретнале, вие самите ги знаете, но во ова време на беспарица, значи, треба посебно да се направи напор за да може сето ова да отпочне да се реализира. Во името на моите кошаркари и на сите кошаркари што по нас дојдоа, ви благодариме и се надевам дека наскоро поново ќе се сретнеме кога целиот комплекс ќе биде готов и тогаш среќата ќе биде потполна. Уште еднаш благодарност и ви пожелувам со голем труд и напор да ја реализирате оваа ваша иницијатива. Уште еднаш благодарам и се најубаво.